Во присуство на голем број поддржувачи, синоќа во Штип беше отворен изборниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ за изборната единица 3. Во обраќањето претседателот Христијан Мицковски потсети. Немојте да заборавите дека на овие избори не одлучувате за повеќе политички понуди. Немојте да заборавите дека на овие избори ќе слушнете многумина кои што ќе ви ветуваат се и сешто. Ќе ви ветуваат се што сакате да слушнете. Но истовремено сакам да предупредам дека на овие избори одлучувате за два политички различни, диаметрално спротивни концепти. Носителот на листата на изборната единица 3, Драган Ковачки, во оваа прилика најави вистински промени. Промени после кои сите кои се огрешиле пред Уставот и пред законите ќе треба да си одговараат. Промени кои ќе донесат поголем животен стандард за сите граѓани во Македонија. Промени со кои ќе се подобри функционирањето на системот и на институциите. Дојдено е време да си ја вратиме државата во рацете на граѓаните. Никола Мицевски на присутните им вети победа. Стоиме овде пред вас и ви ветуваме дека овој изборен штаб, овие граѓани кои што се собрани во голем број, ќе ја извојуваат најголемата победа во Македонија на наредните избори. ВМРО-ДПМНЕ покажа дека може да се работи подобро на локално ниво, посочи Душко Иванов. Поминавме години во кои ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија на локално ниво покажа дека може да се работи поинаку и подобро. Во интерес на граѓаните, одговорно, посветено, храбро и одлучно, и дека може локалната самоуправа да работи за заедничко добро за сите наши сограѓани во нашиот Штип. ВМРО-ДПМНЕ со коалиционите партнери во изборната единица 3 очекуваат убедлива победа, надевајќи се на традиционалната поддршка која ја имаат тука.